почитувани гледачи, добро вечер, добро дојдовте во уште едно ново издание на Полн погодок. Се надевам дека сте спремни за добра спортска емисија и дека ќе уживаме овие 60 на минути. Ајде, како што е редот, денеска е 29-ти, па да го напоменеме, нели 29 ноември, некогаш го славевме, додека беше тоа се Југославија, или така наречениот Дан Републике. Моето матично основно училиште се викаше 29 ноември, сегашно Војдан Чернодрински. И секако, нели, 29 ноември е денот кога е основан фудбалскиот клуб Барселона. И сето тоа не е случајно, а највеќе не е случајно, дека денеска е, нели, Свети Апостол Матеј, па сите кои, нели, си го слават денешниот ден, како и моето дете, нека име вечно името и нека се живи и здрави. Токму така, одиме полека со емисијата, со темите, како што е ред, нели, ова емисија има домаќински ред, одиме со најавата на двојките на она што е приоритетно, односно фудбалот, нели, и нашата прва и втора македонска фудбалска лига. Имаше вонредно коло во средата на кое имаше пресврти, случајно или не, не знаеме, меѓутоа имаше и убав фудбал во Кратово, па ајде со резултатите и краток коментар околу сите надпревари. Силекс Вардар 2-2. Вардар доби црвен картон на кој не издржа до крај да ги освои трите бода, меѓутоа исходот на неговите најсериозни конкуренти Академија Пандев и Шкендија сепак со еден бод го зголемија контото пред последните две кола од овој есенски дел. Шкупи Академија Пандев 3:1 по водството на Пандевци во првиот дел, Шкупи се консолидира, даде 3 гола и надпреварот го сврте во своја полза. Исто се случи и во Струга, каде Струга Трим Лум против Шкендија на полувремето губеа од 0:1, а конечниот резултат беше 2:1 и тука веќе имаме 2 надпревари од 2:1 со пресврт. Ренова водеше се до последните мигови против Македонија Ѓорче Петров, меѓутоа Блажевски со еден ремек дело гол, можам да кажам, го израмни резултатот и заслужен бот за Ѓорчевци. А работнички борец се заврши 2:1 по водството на работничкиот 2:0. Борец се постигне еден гол и не успеа да се врати целосно во надпреварот. Табелата вели, пред ова 17-то коло, табелата вели дека Вардар е прв со 32 бодови, пред Академија Пандев со 27, Шкендија е на третата позиција со 24, Силекс со бодот е на четвртата позиција, значи си ја задржа 23, Шкупи и Македонија Ѓорче Петров се на петата и шестата позиција, како и Струга Трим Лум, се извинувам. Тие три екипи го делат петото место со 22 бода. Борец има 16 на осмата, колку што има и Ренова. И работнички со оваа победа полека се доближи до тие 16 бодови на Борец и Ренова и има 14 бодови. Во следното коло, кое се игра во недела, ќе се среднат работнички против Силекс, борец против Ренова, Македонија Ѓорче Петров против Струга Трим Лум, Шкендија против Шкупи и Академија Пандев против Вардар. А Вардар има два круцијални надпревари за есенски дел, па можда и за текот на почетокот на самиот пролетен дел, затоа што сега игра, нели, со Академија Пандев на гостински терен и потоа ја пречекува Шкендија на домашен терен во последното коло. Ќе видиме како ќе завршат, нели, и секако во понеделник ќе дадеме една комплетна слика и анализа од самите надпревари. Одиме со втората лига, Запад, значи се среќаваат Влазрими против Кораби, Гостивар против Пелистер, Охрид Лихнидос против Кадино, Дрита против Лабуништа и Скопје против Вардар Форино. Значи, овде табелата меѓу првите, можам да кажам, пет екипи е тотално испреплетена, пет бода разлика, од првиот до петиот. Пелистер е прв, колку што има и Лабуништа, со по 24 бодови. По 22 боди имаат Скопје и Велазрими. И на петата позиција со 19 бодови е тимот на Гостивар. Вториот дел го предводи Вардар Форино со 18, колку што има и Кораби, па, нели, и Дрита, која има една осмата позиција, има 17 бодови. Последни за сега се Кадино и Охрид Лихнидос. Одиме кратко и со истокот.
Бидејќи нели ги прочитавме резултатите од понеделникот, нема потреба да се повторуваме. Каменица Саса против Кожув Евгелија, значи се среќаваат утре. Беласица против Плачковица, Китго Пехчево против Питу Гули, Тиквеш Кавадарци против Брегалница во тој дерби надпревар. Меѓутоа имаме едно дерби на дното помеѓу Победа и Осогово, ако може така да го наречеме. Табелата вели Беласица е прва со 31 боти, чекори кон првата лига за сега. Брегалница е на втората позиција со 28, тим со големи амбиции, колку што и Тиквеш Кавадарци на третата позиција кој има 27 бодови, меѓутоа ајте Тиквеш во многу наврати знаевме да прочитаме и да видим изјави дека тие се најдобар тим во лигата според нив. Е сега никој не го спомнува тимот или како да наречат миленички фудбал, децата од Китго. Пехчево, четврта позиција, 27 бода, не е многу, 4 бода од врвот, да не испадне проектот Брегалница, а да влезе Китго. Нели, не би требало тоа да се случи. И Кожув, солидниот тим на Кожув Евгелија, кој има 26 бодови на петата позиција. Вториот дел од табелата, Каменица Саса е 6 со 17, колку што сега собра бодови, седма е Плачковица со 12 бодови и Победа има 8 бода на осмата позиција. Осогово е на деветата со 6 бодови и Питу Гули понаа старт на Победа во првото голо, кај што ги освои трите бода, е остана на тие 3 бода. За сега има од сега 14 мечеви колку што одигран има, значи, односно 13, една победа и 12 порази. Е, сега дојде време за темата. Значи, размислував што, како, цело време. Нели, те фудбал, те ракомет, збориме те за спортот, само го анализирам и така натаму. Меѓутоа, се решив денеска за една тема која се надевам дека ќе ви има во поголем број да продискутираме на самата тема, од причина што сметам дека е пресериозна. Темата е зошто нема вложување во македонскиот спорт и спортските колективи, се мисли, нели? Телефоните се отворени, не ми е јасно, барем еве од промена на власта, можам да кажем овие 2 години само слушам за планови, стратегии, сликања, дебати во владата, дека се дебатира. Па имаме и на некој начин министри, советници за спорт. Некако тоа сивило од предходните 10 години, можам да кажам дека се пренесе. Е сега што се случува, што е тука проблематично? Проблематично е еден спортски успех, било каков успех, самата федерација го презима на себе дека таа е заслужна, па потоа оди нели и државата дека е заслужна и така натаму и така натаму. Тука алудирам на Евира Кометот на Вардар. Прочитав една статија од господинот Самсоненко дека вложил преку 100 милиони евра и дека не може веќе сега сам. Па 600 илјади евра, нели, не знам државата дали сега даде за спортскиот колектив Вардар или до каде е таа приказна. Меѓутоа, генерално, сакаме спорт, а сите оние кои се помоќни, нели, не сакаат да вложуваат, да инвестираат, иако нели имаат ослободување од данок, од некои тамо законски прописи и така натаму. Меѓутоа, катастрофална е моментално сликата да се крие позади некаков успех од Федерација до Агенција за млади спорт и така натаму. Значи, ова зборувам општо за последниве 15 години, не е тоа сега, меѓутоа, еве зошто таа бизнис фела не сака да инвестира во спортот во земјата. Да бидеме реални, јасни и конкретни дека без пари не може да има успешен спорт. Меѓутоа тука фали уште нешто. За тие пари да се распределат, може бизнисмените така размислуваат, за тие пари да ги дадат и да се распределат, треба стратегија, треба национална стратегија за спорт. Треба да се направи на обшта генерална слика каде сме добри, каде сме силни, каде да се удри повеќе на финансии или не знам, дајте вие некој предлог. Меѓутоа, генерално, јас не гледам дека во однос на спортот сме мрднале во некој сегмент. Да, ќе организираме, ќе
направиме некои изненадување, меѓутоа све се сведува на такви кратки сјајни моменти каде што знаат да се искористат. Е, сега, пред некој ден прочитав некоја табла скршена на некое место, па напишано, еве, што прават сегашнава власт, не презима ништо, ние поставивме кошеви или не знам што, темели, сали и така натамо, овие ништо не прават за тоа да се зачува и така натамо, и сето тоа е препокување на политичка база. Генералната слика, од она што разговарам со спортисти, колеги и така натаму и бивши спортисти, е дека е пренатрупана самата политика во нашиот спорт. Тоа е едната работа, а втората работа што е толку запазена таа политика во спортот, генерално кај нас, е интересот. Тоа е факт и во тоа никој не може, тоа е моје лично мислење, никој не може да ме разубеди. Зошто? Затоа што ако гледате последниве 15 години, како тоа одат одредени закони за спорт, како тоа одат одредени, не знам, даночни улеснувања, сето тоа ќе видите дека е во однос на интерес на одредени луѓе, независно дали биле спортски или не, или од бизнес фелата, меѓутоа, генерално интересот ги врзува. Така и сега, ништо не е променето, е затоа може да и не може да мрднеме да имаме таа спортска култура, која јас искрено не може таа да се научи, значи мора да се види, да се покаже. Би направили час да има таков по спортска култура, меѓутоа многу сме далеку од начинот на кој ние само кажуваме дека знаеме како треба да се негува спортот, да се чува и да се напредува, а на дело нема ништо. Е, сега денеска од Сабајли имаше магла, па јас така ќе го конкретизирам ова. Спортот ни е буквално магла. Значи, не се гледа ништо, све мислиш дека нешто гледаш во далечина, дека ќе искочи на добра, меѓутоа не излага ништо. Зошто? Затоа што не знаеме за како тоа работат спортските федерации, спортските институции, дали е све како што треба, дали е регуларно, нерегуларно и така натамо. Дали има такви конкретни ревизорски извештаи кои што треба да ги имаме во самата земја. Е, сега ова не е ништо, као да кажам, вау, или да го споменам како некаква тема, ниту па се спремам ја за секоја емисија или за секоја тема, секоја што изнесувам од она што имам разговарано, видено и нели на некој начин прочитано. Никогаш не се подпирам на доменот на шпекулации, меѓутоа, генерално спортско вложување треба, спортски финансии треба. Искрено да ви кажам, ваучериве, колку се добри и толку се лоши, треба можда да се доработи тој план, меѓутоа, останавме само да кажам, ете, на тие ваучери некако, и само на тоа што се однесува до тоа некакво спортско вложување или финансирање, затоа што фали еден стратешки можда план кој треба да се развива, да се развива. Не знам, значи не значи дека ако се направи план дека тој ќе нема дупки, да, ќе има дупки. Меѓутоа треба тогаш интересот и на бизнис фелата и на луѓето кои сакаат да бидат инволвирани, да речеме во таа стратегија, спортска, интересот да биде во втор план, а развивањето на спортот веројатно на прв план, па после да се очекуваат резултати и да видиме како тој епилог на крај ќе даде резултат во однос на целото вложување или како тие средства би се вратиле на таа бизнис фела. Јас имам отприлика, имам многу да зборам на оваа тема, меѓутоа, вие сте приоритет затоа што оваа емисија без гледачи не може да функционира и го имаме првиот гледач. Добро вечер. Добро вечер. Повелете. Се јавам од Прилеп. Повелете. Па да ви кажам, минатата емисија гледав, го спомна некој гледач, вашиот газда, Ѓорч. Добро. Ѓорч пред неколку години вложи во ракометот женски во Прилеп. Добро, да. Му даде спортска сала, му даде пари,
ама господинот Дерковски ги украде парите. Не, не само тој. Група него. Така. Разбирате? И се како сакаме ние да вложуваме пари, а некој да ги краде. Така? Да, некој за негов интерес си ги земал парите. Е, така. И затоа во примет неаме се ни футбол, ни ракомет машки, ни женски, ништо неаме. Откуда е ова власт, уништи се. Е, сега имаш едно прашање до вас. Повелете. Една мисија најавите дека че има дуел меѓу бившиот градоначалник Маријан и сегашниот. Точно. Да. Кога ќе види тој, дали ќе се оствари? Да, тоа ќе се оствари. Работиме на тоа. Нивните активности моментално се разединуваат. Предходната недела, ако не се лажам, или предходните две недели, градоначалникот беше во Виена. Чекаме погоден термин. Со некои мои сознанија сум дека стадионот во Прилеп во месец декември треба да биде завршен со тревна подлога, па се надевам искрено јас дека во текот на месец декември ќе има таа дебата и пред да има таа дебата ќе има најава и на нашата фан страна на Facebook, како и најава на нашиот телевизиски канал. Е, друго се да ви кажам. Повелете. Стадионот не се работи травмико, нека не ве лажи тој градоначалнико. Не, не, не се, не ми се информациите од градоначалникот. Ама, е, јас ви кажувам лично, денеска, дев, ништо не се работи на травмико. Како што го ставија бугарите, така стои два месеци. Добро. И се што ќе ми каже, тој, кој декември? Другио? Другио може да фаса. Да ве прашам ја нешто хипотетички, може ли? Молим? Да ве прашам јас нешто вас. Повелете. Еве да кажеме, не мора да биде декември, дека до март, да речеме додека почне втората полусезона, тамо некаде, почетокот на март, стадионот ќе се заврши. Сметате ли дека може да се врати сјајот на фудбалскиот клуб Победа? Може да се врати, ама некој треба да вложи во играчи. Победа моментално, јас не ја не имам гледано, уште со Левадија, кој изгуби оде, како пушинаш на фудбал не одам. И сето беше продајано тоа. Так. И затоа треба некој да вложи па да има фудбал. Иначе вака не, нема ништо. Так. Срамота е Прилеп и битува да нема праволигач. Срамота, голема срамота. Најфудбалски град, да. Да. Како може едно Скопје да има 6 екипи? Половина екип, половина лига е Скопје, што правиме вака? Така е. Така не после спорт, нема спорт, бе. Нема, тоа е. Тоа беше моето видување до ова. Бидете поздравени, поздрав. Благодарам многу на јавувањето. Поздрав и до вас. Ете, конкретен пример, убаво каже гледачот и благодарам што не следите и што не гледате. Да, фали вложување, меѓутоа, јас би кажал за Победа, за Прилеп, не само што фали вложување, а фали кога ќе тргне, ако тргне да даде Господ, нели, во позитивна насока, фали и целиот град да застане, по денарче да дава за клубот би било добро, тоа не е ништо ново, затоа што во светот има фудбалски клубови, каде што редовно си плаќаат фудбалска членарина за клубо. Значи, тоа е случај со фудбалскиот клуб Евертон, имате и со Ливерпул, имате со Бенфика, кој има највеќе регистрирани навивачи, кои си плаќаат месечен приданес, меѓутоа добиваат картички, гифт картички, попусти, нели, тоа се големи објекти и стадиони, каде што се организираат секакви пригоди, па имаат и они бенефит за тој начин што ете, еднаш во месецот издвојуваат, да речеме, по 10, 20, 30 долари за да бидат регистриран член и навивач на самиот клуб. Тоа не е, луѓе, ништо страшно. Тоа е, тоа е спортска култура. Тоа е љубов кон клубот. Тоа е нешто што ние уште не можеме да го разбереме, делува како НАСА, како, не знам, ете, човек да слетал на месечината. Зошто, тој е тој синтром, можам да кажам, буквално балкански, зошто да дадам 10-20 денари, пример, за некој клуб. Е, се доека идеме со такви ограничени, се извинувам, размислувања, нема не да мрднеме од место, него можеме само да се уназадиме. Се доека не сакаме да ги земеме убавите рецепти од клубовите, од спортот, не можеме да фигурираме. Ние не треба да измислуваме топли води, оддамна е измислена топлата вода. Ние треба само да гледаме што прават успешните или полууспешните клубови ни светот или Европа. Ништо друго не треба.
ама кај нас е и тоа сложено да се гледа, да се прати и така натаму. Тоа е барем мојата слика. Режија, дали имаме гледач? Се уште немаме, добро, чекаме да се јави некој друг да прокоментира. А зашто да немаме како некогаш ете спортско ривалство на градски пун, на домашно првенство, во Прилеп, во Битола, не знам, ете и во Струмица. Зошто тоа да биде све во доменот на имаме гледач сепак. Добро вечер. Ало. Добро вечер. Добро вечер, повелете. За темата. Слободно. Темата зошто спорти колекови. Се исклучи гледачот. Добро, можда повторно ќе се јави на темата. И слабо го слуша врежија, меѓутоа добро, може повторно ќе се јави. Го слушнав само дека сака да говори на темата во ред. Доколку има пак можност да се јави, слободно нека ни се јави. Е сега, дојдовме до оној момент каде што ние сакаме, види, ние сакаме, како да кажам, еден човек успешен, да речеме, да биде и економист, па тој сака да биде и во спортот, сака да биде, не знам, и во политика, сака да биде и во надворешни рамки силен. Луѓе, не може да ти можеш да инвестираш, меѓутоа треба да си огледа, нели, својот домен. Добро, имаме дали е тој исти одгледаш. Добро вечер. Вечер. Ве слушам, повелете. Ева, каза што не се вложува во македонскиот спорт. Да. Тоа е темата. Тоа е темата. Видите, моје мислење, многу одамно сум во спортот и ги знам проблемите што е. Прво треба да се правилник да се направи за спонзорите што ќе бидат или газдите на клубовите и ова. А да се отвори тема за наоѓање правиот спонзор што е на клубот, да го вложува во клубот, да му се даде сите права, не да се оценуваат од буџетите на државата или он цели приход да набавува фудбалери или ракометари, не е битно што. А него со срце да се води клубот и да нема провокација од публиката на навивачките групи и то. Прво, спонзорите, да се најдат јаки спонзорите, како, ај не сакам да кажам кој Реал Мадрид, кој Барселона, кој Бајер Мюнхен и ова, а да има буџет, без ова фудбалот во Македонија ќе биде чиста нула. Така. Толку. Благодарам многу. Пријатно. Пријатно. Слушајќи ве вас, начинот на кој говоревте, мене ми дојде една идеја. Еве, да речеме, да го земеме пример, фудбалот. Е, сега, зошто фудбал? Клуб, да речеме, ако не може да си обезбеди буџет од 300.000 евра, значи харикирам, пример, не мора ни да се прифати, нема зашто да некој начин се надпреварува во лигата. Да, тој може да кубори, да речеме, со 100.000 евра, меѓутоа знаеме дека на табелата ќе биде доле. Добро вечер. Добро вечер, се јавувам за темата заради малите вложувања во повелете, да. Спорт. Ало? Ве слушам, повелете. Па, јас сум од Куманово и сакам да кажам дека кај нас спортот е многу, порано беше многу застапено, сега многу се намали поради малите вложувања. Порано се вложуваше многу во фудбалот, но сега децата престана и да тренираат и нема ни клубови ни ништо. Па затоа би сакал да им предложам на другите да почнат да вложуваат во комоновскиот спорт. Да го подигнеме фудбалот, кошарката и другите спортови во градот. Има ли такви луѓе во Куманово кои се може... Па има господин Ице, ако го знаете, он многу вложуваше во фудбалот и се уште вложува, но само тој константно. Другите не. Така. Добро. Во ред. Благодарам многу. Благодарам на јувањето. Ете, да, за жал, Куманово
можам да кажам дека од еден висок степен на спортот фудбал и кошерка. Ете, кошерката некако за сега обстанува, меѓутоа фудбалот е катастрофален, а порано беше тешко да се земе во Куманово бодови, особено на фудбалскиот терен. И таму има убав момент да се направи и стадион и да се средат сите тие работи, меѓутоа ете, тоа вложување, тој сегмент буквално не знам дали гутепа спортот или повеќе интересот од интересот на луѓето го утепа спортот. Е сега, ако можам само кратко да дофрлам, еве да речеме прва лига. Клуб ако не може да си обезбеди да речеме 300.000 евра, нема зашто да се надпреварува. Да појдеме некако така. Зошто? Затоа што ете, да направиме првата лига поексклузивна, повисока, да знаеме кои играчи се за прва лига, кои за втора лига, кој за трета лига. Можда некој дете од 18 години е прволигашки играч. Земете пример Мбапе, Халанд и така натаму. Зошто мора да ода да му кршат ноги, да речеме во трета лига? Тамо се игра погрубо и сите знаеме дека е така. Меѓутоа, многу е проблематично кога ние си бегаме самите на себе од вистината. Или ако некој нешто даде добар предлог и каже, имаме гледач. Повторно, добро вечер. Ало, добро вечер. Повелете. Како сте? Добре, работно. Стварно ви се восхитувам на вас и на Перо. Не знам Перо дали е на оваа емисија. Сега ли сте сам? Така. Благодарам. Што со еден ентузијазам се обидувате да продискутирате за проблемите во спортот, во назадувањето во спортот. Ја од еден друг аспект би сакал малку да моје мислење да кажам. Слободно. За вложувањето во спортот. Повелете. Значи, прво, вкупната состојба е ситуацијата во нашата држава. Значи, според податоци од Светска здравствена, 600.000 жители си имаат иселено во последни 20 години. До скоро беше тој податок, ја мислам дека сега и повеќе. Так. Значи, во оваа држава може би живеат 1,5 милиони, може би не, нема попис, не знаем. Си отиде младиот свет, што е најтрагично. Кои се тие што ќе одат на фудбалски надпревари, спортисти пред се, кој ќе учествува, значи си ги носат своите деца, своите семејства. Значи јас имам мои познаници, на возраст колку мојата ќерка и мојот син, кои имаат добри плати овдека, беа програмери, лекари и си отидоа. И не отидоа само заради парите, знаете, не е мотивот само заради парите. Си отидоа затоа што се незадоволни од општата состојба што владе во ова наша држава. Само погледнете овие последниве 4-5 дена што се случува кај на сега. Значи, да не сакам да дискутирам, темата е сосема друга, меѓутоа така, тоа е поврзано. Гледајте што се случува. Значи, ти погледнете кој све, какви пари. Видите тие 7, 8, 9, 10 обвинители колку биле, милион евра земале за, не знам, 4-5 години и така натаму. Па знаете ли, со милион евра може да се спонзорира цела втора лига кај нас фудбал да игра една сезона. Зборам на памет. Како пари и така натаму. Што се случува сега со ова, уставниот суд ќе ги амнестирал, повторно ќе враќал амнестија и не знам што, Значи, ако вака продолжиме ние, многу тешко ќе има и спорт во оваа држава. Многу тешко некој ќе се зашто парите, како да ви кажам, значи, кај, ако земете да ги набројувате, тоа се не повеќе од 50-ти на луѓе во оваа држава. Так, так. Е сега тие, кога ќе вложат, кога не, дали ќе сакаат да вложат или едноставно ќе ги скријат парите. Зборот ми е, ако сакате да имате спорт, обштеството мора да биде стабилно, напредно, политички стабилно, економски просперитетно и така натаму. Кога тоа ќе успееме да го решиме, да не си одат младите луѓе од овде, ќе можеме да зборуваме за спорт. А иначе вака како што сме сега, со овој број, со ова население што го имаме, со овој тренд на иселување, со овие политичари и со се што се случува во нашата држава, верувајте ми, не гледам свет на илина, нити за спортот, нити за било што во оваа држава. Добро. Фала ви. Благодарам на јувањето. Да, гледачот даде добра констатација, зошто ќе кажам добра, независно некои политички моменти кои спомна, меѓутоа тие можеме да ги дефинираме како надворешни пречки, каде што ете спортот не може да се развие, или како темата, или што е поставена, не може да дојде човек
до вложување. Може да има некој кој живее во Австралија и сега сака да даде да спонзорира клуб, независно од било кој спорт и што. Меѓутоа, ете, поради овие моменти можда и не сака. Интересна тема у секој случај, меѓутоа, мора да се бориме. Луѓе, ако не се избориме, што остана? Интересот да не сгази или мора некако да прекосиме? Сите сакаме спорт. Знаеме дека спортот развива деца и издава здрави и така натаму. Добро вечер. Добар вечер. Повелете. Ве поздравувам емисија ваша. Благодарам. Од Гостивар, поранешен републички фудбалски судија. Повелете. Каде што, кога се сеќавам во поранешниве години, кога судевме низ Македонија, се радувавме. Немаше стадион каде што немаше над 2000 публика, дури и во 5. Сега, чим земаш ова листава, гледаш кои екипи се натреворуваат, па напикавме тамо све селски екипи. Замислите, да речеме во источниот дел, проверите тамо кои екипи тамо се каде што играат. Не може градови да немаат. Е сега, со новиве овие од страна инструкцијиве од УЕФА по 10 екипи. Па тамо тога имаше Македонска лига 16 екипи и 2 втори лиги. Се радува полни стадиони. Јас ќе ви кажам еден пример. Во 86-та прв пат отидов во Чехословачка. Добре. И веднаш мене ми падна на око овие стадиони, што се сали, све. Значи, е сега низ Македонија нема село, нема град каде што немаат спортски сали. И тамо веднаш се заинтересирав каде што не пишувале детено во прво одделение, ако не е запишан во некој клуб. Без разлика каде, од фудбал, па пливање, па хокеј, па не знам што. Значи, детено уште од почеток веќе се развиват. Сега ќе ви кажам ја еден пример во Гостивар. Добро. Да видите тамо, замислите, 100 деца тренираат, а тамо некои си не е за фудбал, што знаш, е, што е интересот само да земаат од децава пари. Чим се зема од детено пари, нема од тука успех. А порано, и ја имам тренирано младинцеве на Гостивар, 4-5 години, но јас си најдував лично спонзори све и со тие играчи 10 години во Гостивар. Жалосно, еден град, Куманово, постем Скопје, каде што е поголеми на постановништво, Битола, Прилеп, да не наброем уште другите од другиве градови, да не се во прва лига. Па жалосно е ова македонскиот фудбал. Е, сеја малку да критикувам и федерацијава. Па тамо тие ги водаат ова политика на што се уназадуваат све овие. Па како може брети да направиш една лига за никаде? Да проверите тамо кој се контролери. Па жалосно еден Гоце Попев, Чоко Цветковски, поранишни сој овја интернационални суди, а не се контролери. А поведна се прави она листава за контролери. Кој порано биле се во УЕФА што биле на листава? Тие ќе бидат први во листана во прва лига. Па после модиш надоле средено све, а не опика тамо. Кога гледам тамо во делегати, кој се? Тамо нема ни обшински лиги, а се делегати тамо што е. Е, па после нема фудбал во Македонија. Нема ни да има понатаму. Так. Е, се ја не секам само да критикувам, меѓутоа, за ова болно прашање да се подигне низ Македонија, па мора да се превземе нешто. Па сега, да вложите. Никој не чеша джебот да вложит пари, бе, другарчиња. Ке вложи тој, ама сака да вајат. Еве, сеја се радувам, кошарка на во Гостивар зедоа приватниците све, и женскиве екипи, и кошаркава, све на прво место. Значи, организирано нешто. Дефинитивно. Е, сеја, како тој да доаѓа да тренира, да земет едно 200 евра плата, а тој 400 евра трошит лично за што губи тона енергијава што тренира. Ме разбирате ли? Да, ме разбирате. Значи, а треба да биде и запослен тој, и све е така. Тоа ќе биде во ред.
Али жалосно, Бога ми, која гледам, оно, и еве 15 години не одам да гледам ни футбол, ни ништо. Овие колеги што ми се, што доаѓаат кон контролери, абе пријателю, дојди да се видиме оново, и морам некој пат да одам да се видиме оново. А што ќе одиш да видиш тамо? Жалосно, мајко му. Еве да видите, ќе ве спомнам, лично гостивар. Провери тамо листава, лично гостиварченец, колку души се во играчи има во екипана. Ниеден гостиварченец да немат. Е, Бога ми, донесов на Македонија за никаде. И сега, важен натпревар, Македонија, репрезентација, игра со Израел, гледам тамо празен стадион. Па жалосно, бе, друга. Жалосно, мајка. Да. Така е. Можно уште сакам да зборам, меѓутоа, знаеш, еве, доаѓат, како да велешам, да плачам вака за македонскиот фудбал. Донесовме до едно деледжа за никаде. И да видиш таму кој раководат со клубоите. Еден Драган Томовски, кога беше поранешниот председател на Вардар. Па се дичам таму, него кога слушам, некој пат вака и некој изјави кога дава. Дајте да пособерете го тие луѓе на мајко му. Па имам еден предлог. Дај направите една емисија вака поширок од сите градови, по еден, по двајца, за фудбалот, за кошарка, за све, во интерес на нашава република, нашава заедница, да биде напред да одиме. Да. Бидете поздравен, пријателе. Благодарам многу. И ви честитам оваа емисијава, дај Боже да се видиме. Дај Боже. Поздрав на сите поранишни фудбалери, делегати што биле, колеги суди што ми биле и фудбалери и све. Поздрав на цела Македонија. Поздрав. Благодарам што не следите, благодарам што се јавивте. А предлогот ви е одличен за дебатирање од сите градови и да седнеме да збориме за спортот. На крај крајева се плашам да не отиде работава у еден генерален штрајк, меѓутоа не можам да се доискажам. Добро вечер, имаме гледач. Добро вечер. Добро вечер, поздрав до емисијата и до гледачите. Благодарам, повелете. А видете, во Македонија ова не е од пред една година или две. Значи 30 години кој што е со политикава, така и со спортов во Македонија. Значи влегват непрофесионалци, корумпирани луѓе, луѓе кои што го расипа спортот во Македонија, места тутакмици, лошо раководство во МОМАФА, лоши делегати, погрешни суди или наместени суди, ги терет играчите под притисок да се тепет за да добијат бодови на свој терен. Так. И ова веќе долго време, не знам, сигурно сте и вие запознаете, дека кој ќе судит кај домајкинот, мора домајкинот да победи под сила, под било како. Знам, да. И ние знаеме порано во Охрид, Републичка лига играше Охрид, 5000 публика одеше, сега не одит ни 500. Така. Во Обштинска лига се играше, имаше по 1000, по 2000 луѓе по селата одеа. Играше фер, коректно, али после 90-та година, како све што е со местене, во цела држава, со работни места, со спорто, све е изнопачено, извитотерено. Така. И ова му нема крај. Да, треба сериозни мерки, се согласувам, нема, вака делува дека нема крај, точно. Така е. Прави луѓе што му дојдат во ФАФАМБА, прави луѓе што му дојдат во раководствата на Судиската федерација, мислам дека ќе би се средило. Отиде чекор со финансирање на клубовите, нормално, ако се кради помалце во државата, ќе имат пари и за спортот. Ако не, целосно барем 30-50% би финансирало државата или градовите. Меѓутоа, локалните сум говорили се крадат во фондовите. Во државата се крадат парите и кој ќе дојде да се подели за спортот, за културата воопшто, било шо, пари немат. Така е. Добро. Благодарам на јувањето. Се надевам дека во некоја друга прилика и пак ќе ни се јавите. Што е убавината на емисијата? Јас
И во секој последниве 3-4 емисии напоменав дека без вас, драги гледачи, оваа емисија не може да биде ни конструктивна, ни плодна, ни да допре до сите кај што треба да допре. А се јавуваат гледачи од секаде, од Скопје, од Охрид, Прилеп, Куманово, значи тоа е убавината, значи спортот како поврзува, ништо друго на светот не поврзува. Самата реченица која ќе ја земеме дека спортистите се најдобри амбасадори на една држава, све е кажано. Значи, мора да се делува луѓе, мора да се најде начин вложувањето да биде... Добро вечер, имаме гледач. Се јавам на темата зашто нема вложување во македонскиот спорт и колективи. Повелете? Јас сум од Куманово. Повелете? По мене македонскиот спорт е многу политички определен и се подржуваат екипите што се политички определени. Сакам да апелирам до власта. Спортот во една држава е многу добар за здравјето на младинците, па и на старите луѓе. По мене Куманово може да има многу успеси во спортот, бидејќи има многу талентирани деца. Апелираме до власта да се гледа деца таленти кои што можат да го подигнат спортот. Ако има напредок, има и полни трибини. Толку имам да кажам. Благодарам. Благодарам. Ете, емисијата нели ќе биде соодветно постирана, па се надевам дека повеќе луѓе ќе го чујат и вашиот апел и дека ќе допре до сите каде што треба да допре. Сакав да завршам со реченицата, мора да се најде модул на вложувањето на бизнисмените, не да им биде целосно исплатливо тоа што ќе го инвестираат во спортот, да се најде модул каде што и тие ќе бидат задоволни. Очигледно дека еве последниве десетина години не се најде таков модул на секој што инвестираше во спортот. Па еве пример, видовме колку господинот Самсоненко инвестираше. До сега тој вели дека дал 100 милиони. Добро, во ред, тоа е цифра за респект. Е, сега вели дека не може повеќе да инвестира со исто темпо. Дали и како му се вратило, тоа е прашање директно за него и треба да каже дали е задоволен од бенефитот од тие 100 милиони евра кои ги инвестирал во спортот. Меѓутоа, треба да се знае една работа. Како бизнисмен, кога се вложува во спорт, кога сака да вложи во некој спортски колектив или така натаму или во индивидуалец, да речеме атлетичар, пинг-понгар и така натаму и така натаму. Треба да знае дека во светски европски рамки ќе сака тој колектив или тој спортист да го изнесе неговото вложување, фирма и така натаму. Значи не мора да биде све пари за пари. Спортот си бара вложување, спортот си бара конкретна нега. Еве, втор гледач од Куманово, ако не се лажам, Куманово, значи од тоа што може сега од овие две јавувања да кажам дека спортот е скрос замрен, да кажам, замрачен. Знам дека има некои атлетичари од тамо, меѓутоа, ете, кошарката знаеме дека делува сега колку толку, во минатите години беше, можем да кажам, подобро. Подобра, меѓутоа еве другите спортови, кај се, зар нема други спортови? Нема фудбал, нема младински категории, нема ли карате, нема ли не знам одбојка, значи зошто да дојдеме до степен да разговараме за спорт каде што нема никаков бенефит. Многу е комплексна темата и верувајте, кога некој би се нашол, ја би кажал, тој ќе биде херој и маш. Значи, кога би го нашол модулот за вложувањето на бизнисмените, како би биле задоволни, тоа е првиот херој и вториот херој кој ќе знае да изгради национална спортска стратегија, каде што таа национална спортска стратегија ќе не доведе до спортска култура. Све тргнува од културата. Зошто? Еве еден податок. Во Кореја, во Кина, во Јапан, до четврто оделение децата не учат ни собирање, ни одземање, не го учат само социализација, како да не се преадуваат и како да бидат добри деца. Значи, што да ви кажам понатака? Значи, кога ќе ја добијат таа основа на култура, тогаш се развиваат после 9-10 година, го развиваат за што може тоа дете да биде. Дали за книга, дали за спорт, дали да биде научник и така натаму и така натаму. Кај нас нели системот е другачија, се согласувам. Крајна оценка можам да кажам од секое ваше јавување до овие моменти е дека да, се согласувам со вас.
политиката доминира. Барем ја колку што гледам после, да ги оставиме првите 15 години. Ајде. Меѓутоа, овие втори 15 години, во која сакате рамниште, у која сакате гранка на спортот, доминира. Доминира и ништо друго. И тоа е тоа. Да, кажав, има повремени сјајови кои потоа ги снемува, избледени. Па кошарка, бевме четврти. То, дали цела Македонија се гордееш? Дали площад? Колку пати на... сетете се, колку пати на площад само беше пуштена тројката на, на Владко Илиевски? Сетете се само. Да, бев тамо, значи, сите се радувавме и сето тоа. И после се случи колапс. Е, сега од колапс, од дно, донесена кошарка, сега сакаме одма преку нив да се подигне. Не може, луѓе. Нешто што не сте го негувале и не сте го чувале, не може. Спортот треба да се сака буквално како, нели, вашите супруги дома, верувајте ми. Тоа е толку затоа што ако ви го сврте образот спортот, кармата ќе биде секогаш против вас. Имавме прилози, ќе ги оставиме за понеделник, мораме да ве... Мора да не ве оставам, нели, без типување, погодување. Овде ги запиша важно сите ваши важни моменти кои ги напоменавте во вашите јавувања и ќе гледам да се темелам, да пробам, да допрам и до јавноста, и до секој град, и да, ете, направим и уште една дебата помеѓу сегашниот и, да не, и минатиот директор на Агенција за млади спорт. Веќе еднаш се обидов, немаше... немаше тогаш, како да кажам, убавина во тоа кога прашав од двете страни, ќе се обидам уште еднашка. И проблем е тоа што ќе кажам, не се дебатира, секој се крие, не се збори и не се дебатира за спортот. Добро, се надевам дека од следната недела ќе делиме и ваучери за Максбет. Одиме со Максбет, типуваме, погодуваме. Режија, тикет број 1. Сигурици, минатиот пат, 4 од 4 бевме во сигуриците. Се надевам дека и овој пат ќе бидеме успешни. Денес ќе имате еден после емисијата, се вика Марсеј Брест, тип 1, Тотенхем против Бурнемаут, тип 1. Имав и епилог спремно за Лигата на шампионите, но ете, нема време за сите работи во 60 минути. Фиорентина Лече, тип 1, Фиорентина ми е под морање дека треба да победи и Севиља Леганес, ако не се лажам, Леганес е последен, исто така тип 1. Одиме со тикет број 2. 3+, значи вкупно голови, тука типуваме стандардно 3+, овде бевме 3 од 4, минатата емисија, Интерспал 3+, Лацио Удинезе 3+, Челзи Весхем 3+, и Валенсија против Вилјареал 3+. Порано Валенсија и Вилјареал беше на двајца браќа, па често знаевме ние обложувачите да кажеме дека ете ќе си наместат, ќе си дадат и така натаму и така натаму. Само да напоменам за Вилјареал, нека се задржи овој тикет. Стадионот каде што е моментално на Вилјареал е порано беше пред да се изгради почетниот стадион, сега е многу, да кажам, и реновиран, беше плантажа за портокали. Така да видите разликата сега од една плантажа за портокали, што има? Спортско здание. Добро, одиме со тикетот број 3 и 2+, прво полувреме. Бриш Мускрон, Ливерпул против Брайтон, Лил Дижон и Бајер Минхен против Бајер Леверкузен во, ете, дербито на Германија за ова коло. Одиме со вториот дел, тикет број 4 и една од моите помилени игри. Монпелје Амиен, тим 1, 2+, Сосиедад против Ейбар, тим 1, 2+, Бока Јуниорс против Аргентина Јуниорс, тим 1, 2+, и Токио против Урава, тим 1, 2+. Зошто Токио? Сигурно ќе се прашате, па еве да ви образложам. Игра рано наутро во 6 сабајле, така да ова е мојот совет до вас. Има уште две кола во Јапонското првенство, Токио е вторната бела и ова му е последен надпревар дома и мора да оди на победа, затоа што е вторната белата со еден бод за останување зад Јокохама. Што значи тоа? Тоа значи дека Јокохама игра во гости
со третиот, не, се извинувам, со четвртиот на табелата, со тимот на Кавасаки, тоа ќе биде тешко гостување и едноставно мора да чека Кикс, ако сака Токио, мора да биде убедлив против Урава, нели? За ако сака да избие началната позиција, при тоа, ако знае дека ова му е последен надпревар дома и последното коло гостува, обратно е приказната за Јокохама, која игра сега на гостински терен, па ако успеат да излече 3 бода, де факто 90% е шампион на Јапонија, затоа што последното коло го игра дома, а знаеме се и тама стадион во Јокохама колку гледачи собира. И дека секогаш е полн. Добро, ете едно исцрпно анализа околу тој пар. Одиме со тикетот број 5. Полувреме крај, минатата емисија бевме 0 од 4, катастрофални, па ајде тоа да го поправиме барем 3 од 4 ова коло. Адмира Салцбург 2 во 2 по киксот на Адмира, очекувам сигурна победа за по киксот на Салцбург со Сент Полтен на домашен терен, очекувам сигурна победа на Салцбург по победата во Лигата на шампионите. Бенфика Маритимо 1 во 1, Бенфика Прокотска со Лајпциг 0-2, па во крајните моменти над преварата заврши нерешено. Јувентус со Сасуоло, верувам дека знаете дека голот на Дибала е гол за оваа недела од Лигата на шампионите. И овде морам да признам, бидејќи 29 ноември, се погоди емисија на Вивачки, тука не ни барам да ме послушате, а да, ја секако ќе одиграм Атлетико Мадрид Барселона 2 во 2. Кој не верува, може нема да добија. Тоа е моето мислење за тој четврти пар. И одиме со тикетот број 6. Гол прво, гол второ. И овде гледате одма Кавасаки и Јокохама. Верувам дека ќе има офанзивен фудбал, затоа што тоа се двете најофанзивни екипи моментално во јапонскиот шампионат оваа сезона. Не верувам на никакви калкулации од двата тима, затоа што Кавасаки го брка третото место кое води во Азиската лига на шампиони, така да колку е важен надпреварот Јокохама, два пати поважен е и за домаќинот Кавасаки, притоа ако се знае дека е предпоследно коло и сите кои се домаќини играат последен надпревар пред домашната публика. Имаме уште еден надпревар тука, кој е во петок покрај Марсеј, значи после емисијата, одите уплаќате, нормално. Шалке Унион Берлин, гол прво, гол второ полувреме. Тука очекувам и до некаде сигурна победа на Шалке како фаворит, меѓутоа Велтинс Арена секогаш е полна, меѓутоа Шалке знае многу пати да не одигра како што треба, меѓутоа ете верувам како прв надпреварот ова ново коло на Бундеслигата дека ќе биде убедлив. Лестер Евертон, Лестер е тотално освежување повторно во Премиер Лигата, бидејќи е горе на табелата, бидејќи игра повторно убав фудбал и ете колку брзо по она освоена титула пред две години, ако не се лажам, па една слаба година, можам да кажам, еве како тоа брзо со нов играчки кадар, повторно на табелата е горе. Браво, гол прво, гол второ, очекувам отворен фудбал, притоа Евертон мора да бара минимум бот на овој надпревар, дали ќе успее во тоа, не знам. И последниот надпревар е Манчестер Юнайтед Астон Вила. Е, сега Манчестер Юнайтед е подложен на киксови, видовме дека во Лига Европа изгубио да стана со пресврт 2 во 1 и тука очекувам Астон Вила да постигне минимум еден погодок. При тоа Манчестер ќе се мора да игра офанзивно, што по-офанзивно. Само за пофалба е, можам да кажам тука, ризикот кој го прави тренерот Оле Гунар Солскер. Многу е лесно, Манчестер се сменија низа тренери, па нема успех со огромни средства, па ете отидува во еден нов правец, каде што Солскер пробува со млади играчи повторно да го издигне клубот, да не баре малте не да кажам патот на Фергусон, меѓутоа, ете, се обидува со млади играчи да биде што поуспешен и да знае како се освојуваат титули. Да, знае со Молде, значи како се освојуваат, е, сега тука малце во Премиер Лигата, како играч, знае дека тоа е многу тешко, меѓутоа очекувам офанзивна игра од двете екипи. Тоа е за денес, кога типуваме, погодуваме, имаме уште 3-4 минути од емисијата, јас ќе дадам едно кратко
резиме на самата емисија, правен ќупата му уште една благодарност до сите кои не следите, кои не гледате, кои се уате, кои споделувате. Секој што не гледа и што не споделува и што не прати на нашата фан страна, значи на Facebook, е за мене борец, файтер, дека пред се ја почитува емисијата, значи не барам мене да ме почитува како спортски новинар и така натаму, меѓутоа ја почитува емисијата дека сите заедно во што поголем број може да се слушне нашиот глас и да се избориме за подобар спорт. Дефинитивно, темата беше Пом Погодок, дефинитивно се согласувам со вас уште еднашка дека е тотално доминира политиката во спортот последниве 10 до 15 години, меѓутоа најкрајно на дефинитивно не смееме да се предадеме. Знаеме што било, што се прави, како се темели, како се прават, меѓутоа не смееме да го положиме оружјето да трпи спортот. Децата мора да спортуваат, тоа е здравје, тоа е култура, тоа е насока како во животот понатака. Спортот учи на многу работи. Секој што го пуштил своето дете на спорт знае колку е различно и поразлично пред да спортува какво било детето и какво е сега кога спортува или да не кажам еве кога е спортист. Има многу работи да кажам за одредени евенти кои ќе се случуваат, меѓутоа ете, некои се во иднина, некои се за викендот, верувам дека ги знаете, сакав и јас да ги потенцирам, меѓутоа немаше време, темата секогаш има приоритет, а најголем приоритет имаат гледачите на Полн Погодок на телевизија Сонце. Добро, другари, ви посакувам успешен викенд. Сите оние кои следат, пратат спорт и се обложуваат, убав спортски викенд. Смирете се, мора да биде подобро, заедно ќе се бориме за што подобар спорт. Секој е добро спортска нација.